Денес бевме во посета на гимназијата Мирче Ацев по повод патрониот празник 4 јануари, денот кога е убиен Мирче Ацев. Воедно направивме обиколка на просториите во гимназијата, каде што ги видовме завршните активности со кои што последниве година и пол, веројатно дена, се правеше реконструкција на дограмата, на фасадата, котлара, и по изјава на директорот очекуваме за десетина дена да се започнат, да започнат во второто полугодие и училишните часови. Со тоа би ја исполниле и желбата на учениците да присуствуваат активно на часовите, а исто така и нивните родители сигурно би биле среќни за почеток на второто полугодие од школската година. Уште еднаш голема благодарност за поддршката од локалната самоуправа, за активностите кои што ги преземаме и разбирањата на кои што не идуваме. Некаде околу 860 ученици ова учебна година имаме, кои одвај чекаат да почнат со физичко присуство, исто такво е расположението и кај наставниот кадар. Затоа што ова е едно измачување за сите нас.